Таа обиколница не постоеше никаде на хартија. Значи, градоначалникот Смок Насили, заедно со Министерството транспорт врски се завршија постапките правни така како што треба, па од кога не беше предадена, ние ја објавивме за тендер да се направи проект. Проектот е завршен, во 90% од делот што е на обиколницата, остануваше еден дел кој што од некои си 200 метри кој додатно сега ќе се проектира, но тој не пречи за да почне изведувањето, тоа е излезот кај Млас, да се заобиколи, таа една фамозна кривина, ако се сеќавате, по 90 степени, што е да избегнеме неа, само за тој дел посебно се проектира, но повторувам, тоа апсолутно не пречи, бидејќи во меѓувреме ќе почне да се работи обиколницата на Богданци, а ова е со краток рок од 3 месеци тоа проектирање, бидејќи се работи за сосема мала делница од 300 метри некој, да може да биде безбедна и сосема да го заобиколува целото Богданци. А делот за понов мост се проектира, таму да по моите први сознанија што ги имавме, доста делот од селото Богородица до Богданци е мочварно, така да кажам, и првите геолошки испитувања покажаа дека треба комплетно да се вади, нема да биде тоа само асфалтирање, но ќе се вади сосема и тампонот, и предлогот на проектантот е патот да се затвори од Богородица до Богданци, за да може целосно да се слегне, да се санира, да се направи тампон, така како што тераат градежните прописи, и во еден мах целото да се асфалтира. Да, ќе биде проблем, можеби 5 месеци ќе биде затворен делот, патот ќе се врти преку Богородица, но место да се гради, пример, години и пол дена ќе се заврши за 8 месеци, па задоволството ќе биде поубаво, а и квалитетот секако.